Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, согласно Законот за рибарство и аквакултура, во изминатиот период донесе повеќе решенија за забрана за риболов во риболовните води во Република Северна Македонија. Забраната за вршење риболов во риболовните подрачја, риболовните зони, риболовните ревири и рекреативни зони за различните видови риби се носат заради овозможување на непречен природен мрест на рибите и зачувување на рибниот фонд. Риболовното здружение Кочански рибар, кој што е концесионер на акумулација Градче и на дел од брегалница, а тоа е од улив на Градечка река, кој што улива во брегалница, и до улив на Злетовска река, кој што улива во брегалница. Значи, тоа е нашиот ревир. Има моментално по реката, значи, тотална забрана, која што трае до 15 мај. Значи, тоа е забрана за секој вид на риболов, додека на акумулација Градче забраната ни почнува од 5 мај и трае до 15 јуни. Значи, за време на забрана е забранет секаков вид на риболов, за да може, нели, рибата да се измести природно како што треба. Со тоа што имаме цело време од страна на риболовното здружение контрола, за да може да се запази целата процедура. Периодот на природниот мрест на рибите не е утврден во риболовните основи за секоја риболовна вода поединечно, а се носи врз основа на одобрените годишни планови за заштита и стопанисување со рибите за 2020 година и поединечните барања за одобрување на периодот за забрана на риболов доставени од концесионерите на рибите. Прегледот и рокот на период за забрана на риболов на одделни видови риби и риболовни води е објавен од страна на Македонската риболовна федерација, а рибарите можат да го погледнат на линкот заради поцелосни и точни информации.